Добре дојдовте назад во Теездорф. 6 финалисти на Аутобест ви се повеќе од познати од минатата сезона и од оваа сезона. Тоа е Рено Аустрал, новото спортско корисно возило од овој француски производител. Peugeot 308, кој е извонреден хеджбек и бележи одлични услови, односно бележи одлични продажни резултати. Honda Civic ни доаѓа од далекиот исток, познат 11-ти модел или генерација на овој популарен автомобил. Opel Astra е технолошки близнак со Peugeot 308, но има своји големи атрибути. Од Јапонија исто така ни доаѓа iGo Cross и минатата година го имавме победникот кој беше Dacia Spring, а денешен, односно годинешен финалист е Dacia Jogger. Како ќе се покажат овие автомобили? Верувам дека сите ќе бидат во добра кондиција, а да почнеме со тестирањето. По трет пат, Аутобест успешно го организираше завршниот тест во Теездорф, Австрија, на крајот на ноември. Како прво издание организирано без пандемиски ограничувања, огромното мнозинство од членови на жирито на Аутобест учествуваа на многу успешни сесии за возење на пат и на патека. Имајќи ја професионалната помош од нашите пријатели од полигонот ОАМТЦ во Теездорф, Аутобест успеа да го организира најкомплексниот сет на тестови достапни во автомобилските медиуми денеска. Целта на овие тестови е возилата кандидати да се оценат со доведување во екстремни ситуации, што во принцип не се случуваат често во секојдневното користење, но сепак може да се случат при разни влијанија. Полигонот во Теездорф е најмодерен во Австрија и опременен на него да може да се симулираат разни сценарија од аквапланинг, губење на контрола над возилото, маневрирање на лизгави површини, па се до енергични маневри за избегнување на пречки на патот. Ова е идеално место да се почувствува управливоста и однесувањето на нашите кандидати. Самата патека е модуларна и може да се направи сплет од разни сценарија. 6 финалисти по возењето во секојдневен сообраќај беа подвргнати на серија тестови на полигонот на кои покажаа дека без оглед во која класа и големина припаѓаат, способни се да ги задоволат и најпробирливите. Мора да се издвои дека сите финалисти покажаа висок степен на управливост и маневрабилност, па годинешната конкуренција се покажа како најкомплицирана за оценување. Во вештачки создадените тешки услови за возење до израз доаѓаа не само механиката, туку и електронските асистенти за возење како и завршната изработка. Со оглед дека сите модерни возила сериски се опремени со многу системи, до израз доаѓаа финесите како што е калибрацијата на возилото, ергономијата, удобноста, забрзувањата, однесувањето и звучната изолација. Во секој круг на возење беа содржани ситуации кои сериозно влијаат на однесувањето на возилата и безбедноста во сообраќајот. Финалистите покажаа дека секој од нив е вреден за круната, но сепак деталите ќе бидат пресудни за одлуката. На полигонот во Теездорф ги доведовме до крајни граници овие автомобили. Тие покажаа дека се зрели секој од нив да ја понесе титулата. Но не е важно кој има најдобри својства, кој е најевтин, кој е најубав. Ние имаме 13 критериуми според кои се раководиме и ги оценуваме автомобилите. По нашето гласање ќе се знае кој е победник на Аутобест, а тоа е
Со вкупно освоени 14.937 поени, Рено Аустрал се најде на првото место според бодовите дадени од сите членови на жирито и стана победник на Аутобест 2023. Со тоа ја понесува наградата Best by Car of Europe, односно е носител на признанието за автомобил што пружа најмногу за парите во Европа за 2023 година. Со тоа Рено Аустрал ја представува најдобрата понуда за повеќето европски клиенти. Аутобест користи транспарентен систем за гласање со сложена матрица од 13 критериуми за да се одлучи победникот. Конечното рангирање можете да го видите на сајтот на Аутобест.